Проектилите Томахавк во 4 часот и 40 минути по сириско време полетаа кон сириската база во провинцијата Хомс, како најава дека Америка сериозно се вклучува во сириската војна. Американските војни бродови Портер и Рос, стационирани во Медитеранот, истрелаа 59 ракети. Погодени се авиони, магазини за оружје, системи за воздушна опрема, радари. Во американскиот ракетен напад во нашата воена база Шайрат загинаа 6 мина, меѓу кои генерал. Сириската војска ќе одговори на овој напад на начин што ќе продолжи кампањата за уништување на тероризмот и враќање на мирот во Сирија. Мир во Сирија сака и Трамп. До вчера воздржаниот председател порача дека сите обиди за промена на однесувањето на Башар Аласад пропаднале и оти хемискиот напад во кој загинаа невини деца не смее да се толерира. Наредбата издаде непосредно по средбата со кинескиот колега Си Джинпинг во Флорида. Нема сомнежи дека Сирија употреби хемиско оружје и ги прекрши меѓународните конвенции. Наш витален интерес е да се спречи ширењето и користењето на овој вид смртоносно оружје. Ги повикувам сите цивилизирани нации да ни се придружат во ставањето крај на масакрот и крвопролевањето во Сирија. Најжестоко реагираше Русија, која 2 години е воено инволвирана во Сирија и го поддржува режимот на Асад. Како одговор, Москва го суспендира меморандумот за безбедни летови на Сирија, подпишан за да се спречат инциденти меѓу руските и американските авиони. Тврди дека Вашингтон без докази го обвини Асад за хемискиот напад. Ова е акт на агресија и заснован на целосно измислен изговор и ме подсетува на состојбата од 2003-та, кога САД и Британија со сојузниците го нападнаа Ирак без дозвола на Советот за безбедност. Американскиот напад го поддржаа НАТО и ЕУ и речиси сите западни сојузници. Сметаат дека операцијата е соодветен одговор на варварскиот хемиски напад на сирискиот режим. Ова беше ограничен напад на локација од каде се верува дека бил извршен хемискиот напад и има за цел да го запре режимот на Асад на нови хемиски напади. Овој напад не значи и почеток на нова воена кампања. Во хемискиот напад во провинцијата Идли пред 3 дена загинаа 86 луѓе, меѓу кои 30 деца. Утврдено е дека бил користен нервниот газ сарин.